За сега се одвиваат работите според утредената динамика. На почеток компанијата, додека влезе прв пат во процедурите во Македонија, имавме некои 2-3 месеци да се прилагува да тука, но веќе почнуваат со подобра динамика. Ние вчера има јавното предприятие, имаше состанок кој тврдија динамика за месеците, кој си дадува изјави самата компанија дека ќе ја исправи. Зборам за септември, октомври, за месечна динамика. Да гледаме да искористиме сезоната, што можеме. Што може овој период, зашто е добар период, да го искористиме. Да, градежен сезон. Да. И можам да кажам дека од месец за месец се подобро. Ја често пати поминувам и гледам колку почнува трасата да се пробива. Има напредок, но треба уште појако. Веќе имаат подпишано договори со нови подизведувачи, што е добро. И може да почне по-фанзивно. Значи, над 95% е скрос нова траса. Да. Само 2-3% е старата траса проширена и реконструирана. Така, да. Тоа е во клисури. Само во клисури, да. 2-3 километри. Што нема место на место.